Градоначалничката на Битола Наташа Петровска денеска присуствуваше на доставата на киноопремата, која е потребна за киното Манаки да биде ставено во функција. Исклучително значајно, особено за град како Битола, затоа што знаеме дека во Битола се одржува фестивалот Браќа Манаки, интернационалниот фестивал. Со ова се овозможува да имаме простор плюс, што би се рекло за низа акции, односно активности кои што се изведуваат во рамките на тој фестивал, меѓутоа и се овозможува да истиот простор апсолутно биде користен во текот на целата година за низа културни настани, за низа проекции. Набавката на оваа опрема е дел од проектот Кинокултура кој се реализира во рамките на програмата Интерект ИПА за прекогранична соработка со Република Грција. Вредноста на опремата изнесува 64215 евра. Со овој договор се набавува проектор, проекционо платно, аудио опрема, лаптоп, кабелска инсталација и друга опрема. Опремата е најсовремена, што значи дека ги следи светските текови, технолошкиот развој и потребите кои што особено за ваквите фестивалски денови ќе бидат исклучително задоволени. Во договорот предвидена е испораката на опремата, инсталацијата, обука на персоналот кој ќе ракува со неа, како и постпродажна услуга за киноопремата, која е адекватна за проекции во отворен и затворен простор. За интериерно уредување на киното Манаки обезбедени се 7.616.554 денари преку Министерството за култура за капитални инвестиции до единиците на локалната самоуправа за 2019 година. Иако поради состојбата со коронавирусот, проектните активности малку се пролонгираа, сепак истите се реализираат и комплетната опрема се набавува, согласно предвидените рокови. Секогаш може да направите успешна приказна, ако сакате, доколку сакате, и особено доколку имате онака историски гледано богато минато како што го имаме ние. Именно овој простор и ова кино Манаки е поврзано со браќата Манаки, кој што својот, да кажам, на некој начин живот го започнале во и работен век во Јанина, значи во точно во на грчка страна, да кажам, од друга страна на границата. И веќе се отвара можност, веќе се развива една нова идеја која што би значела развивање на една, да кажам, траса на движење на туристите од почетоците на нивното работење таму, па потоа оно што се случувало во Битола. Ние минатата година видовме дека имаме еден прекрасен филм изработен точно во име на браќата Манаки за нивниот живот и дело, и токму овој простор би бил идеален за да туристите се запознаат со тоа минато и со делата на браќата Манаки. Во исто време, Општина Битола е пред склучување на договор за изработка на студија за валоризација на културно-историско наследство во прекограничната соработка, а во фаза на евалуација е постапката за изработка на дигитална мапа и 3D виртуелна презентација и интерактивна веб-апликација за истражување на културно-историските споменици во Битола.